На еден ден пред викенд во најголемиот дел од земјата имавме претежно сончево, стабилно, но релативно студено време. И за време на викендот не очекува стабилна временска состојба. Во поголемиот дел од денот утре ќе се задржи претежно сончево и стабилно време, со мала до умерена локална облачност повеќе во северните и североисточните делови од земјата. И утре ќе биде ветровито. И утре ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, кој повторно поизразен ќе биде во должина на повардарието. Во Скопје и околината ќе се задржи претежно сончево и стабилно време со мала локална облачност, утринска температура од -6 степени, дневна прогнозирана температура до деветиот степен. Куманово и Тетово 7 степени, во Велес и Гостивар 8, Маврово утре со утринска температура од -7 степени, дневна прогнозирана температура до петиот степен. Претежно сончево и стабилно време во текот на целиот ден утре во Крушево, таму утринската температура ќе се спушти 4 степени под нулата, дневната температура до осмиот степен, како и во Охрид и во Дебар, во Прилеп и Битола 6 степени, Претор утре дневна прогнозирана температура околу петиот степен. Претежно сончево време во текот на целиот ден и во Гевгелија, таму дневната температура и над десетиот степен, односно 12 степени, во Дојран 11 степени, Кавадарци, Демир Капија 9, Струмица 10, во Радовиш во утринските часови температура од -3 степени и дневна прогнозирана температура до осмиот степен. Околу 8 степени во текот на денот утре и во Виница, во Свети Николе 7 степени, во Штип 9, Берово студено наутро со утринска температура од -7 степени, а дневната температура таму ќе се искачи до петиот степен. И во недела ќе се задржи претежно сончево и стабилно време во поголемиот дел од денот и во поголемиот дел од земјата, како и во понеделник. Во одделни котлини во утринските часови ќе имаме услови за појава на магла и ниска облачност. Во утринските часови утринска температура во интервал од -9 до 0 степени, дневната температура до деветиот степен. Во понеделник со благ пораст кај дневните температури, па во делови од земјата ќе имаме дневна температура и над десетиот степен. Во вторник потпаѓаме под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе променливо облачно време, на места со локални врнежи претежно од снег. Ова особено се однесува на северните и североисточните делови од земјата, каде врнежите ќе бидат претежно од снег, а на пониските места врнежи од дожд. Во утринските часови утринска температура во интервал од -5 до 3 степени, додека дневната ќе биде во интервал од 3 до 9 степени. Гледавте Метео. Останете и понатаму со програмата на Телма и пријатно.